Како тим сме презадоволни. Одзивот беше исто задоволителен, но самите впечатоци уште ги собираме и ги селектираме, но сметам дека сѐ помина како што очекувавме. И дури подобро. Така. Колку дечиња и родители присуствуваа? Дали имате отприлика некоја бројка? Официјална бројка немаме, но сепак посетеноста беше огромна, преку 100 лица беа, со тоа што големо чест и задоволство ни беше што активно земаа учество и родителите, а тоа ни беше и пред сѐ намената на самиот настан, овој пат, пошто се одржува како втор пат. Првиот пат беше тимски игри, но меѓу деца, а овие беа, значи, тимски игри меѓу родители и деца. Така, немав прилика да присуствувам на вториот настан, на првиот бев присутна, прекрасно беше. Имаше навистина одзив на многу дечиња, на многу родители. Да. Така, колку игри подготвивте? Игри имавме доста подготвено, со оглед на тоа што ние секојдневно тоа го работиме, но го работиме само со деца, но предизвикот беше голем да земат учество и родителите, пошто во денешното време, денешниот начин на живеење, сето тоа брзање. Тие телефони, интернет, ете, што знае, така, баш така. Значи, многу ги оддалечија родителите од децата. Првично зборам од мое лично име, пошто сепак сум родител и сум свесна колку сакајќи, тоест не сакајќи, го поминуваш времето одделено од своето дете. Но сметам дека целта и идејата која што ни беше за овие тимски игри ни беше да ги сплотиме, тоест да поминат едно квалитетно време родителите заедно со децата и тоа да премине, нели, во пракса секојдневно. Се надевам дека и ние во традиција ќе го продолжиме истото. Така полесно ќе биде и на сите, и на родителите, и на децата ќе им биде секако поубаво. Кажи ми, колку време е потребно да се подготви еден таков настан, да бара ли многу енергија? Енергија. И колку луѓе имаше вклучено? Имаше ли доста луѓе вклучено во подготовките? Ние севкупно бевме, нели, три од нашиот тим кои што сме основачи на истото, а дополнително имавме уште четири лица, значи вкупно бевме седум. Овој пат ни помогна и од Ново Село Спорт две лица, кои што активно, за мое позитивно искуство и доживување ми беше доста пријатно изненадувањето да сите тие деца заедно како еден тренинг направивме на самиот старт пред да почнеме, тоест да се загрееме со истото. Бара енергија, но енергијата мислам дека е во самите нас, благодарение на работата која што ја работиме како дополнително, иако ни е од хоби, но сепак не одржува многу.